вклучен си, 3 минути збори. Аман, замолувам, вклучи ме. 3 минути си збори. Пред да го ставите дневниот ред на гласање, поминавте една одлука од ваша страна со акламација и со аплаузи, дека членот 29 по барање на координаторот на ВМРО-ДПМНЕ го ставате на гласање. Без одлука, без материјал, успеавте да донесете одлука за промена на член на деловник. Е, сега да ви кажам, алал да ви е, ги надминавте сите претходно за кои што викавте дека сте гласале со нив, ама сега вие спроведувате нешто. Ова ќе се, верувајте, ќе се изучува за негативна практика на факултетите по правна наука. Токму заради тоа е донесен, да се изучува. Ама ја не се качив овде да дискутирам со вас. Процедурално побарав ја да зборам. Исклучете го вашиот микрофон. Благодарам. Исклучен сум. Ајде. Дополнително, кога веќе ставате одлука по барање на координаторот, јас побарав да ја ставите и одлуката за член 33 став 2, пратеничка група место пет да брои шест пратеника. Вие тоа не го испочитувавте и не одговоривте. Дополнително, бидејќи точки на дневен ред од предлог дневниот ред се тргаа, се повлекуваа, се качуваа, се симнуваа, имате обврска да го прочитате дневниот ред. И јас барам да го прочитате, да знаеме што е дневниот ред. Не можам да разберам како можат колегите од власта веднаш да дигаат рака. Абе, прочитајте, можеби е грешка нешто. Абе, немојте сите да одите. Ако тргнал претседателот на една лоша страна, немојте сите, немојте, луѓе сте, ве замолувам. Ве, имајте малку дигнитет за ова што го правите. Ќе го изгласате дневниот ред. Срамота е ова. Еве, броите кој колку гласал. Немаше 17 за, бидејќи ја не гласав никако, бев со рацете тука на микрофонот. Како изброивте? Ајбе, јас се сомневам повторно во гласањето. Вие броевте кои беа дигнати. Еве, јас ви изброивте дека сите кои што биле тука имале кренати раце. Јас немав. Како ме изброивте? Треба ли да го обжалам ова или да гледаме од видео снимки дали сум гласал или не? Зошто? Затоа што вие брзате, не почитувате процедура, а се повикувате на деловник. Ќе ја ставите ли точката 33 од деловникот, став 2, на гласање, затоа што гледам дека една одлука по мое барање поминавте, очекувам дека ќе ја поминете и ова. И не само ова. Имам и други, за скратување на рокови за интерпелација, за скратување на рокови за поднесување на пратенички. Све вечерва, штом речивте да го отвараме деловникот и член по член да работиме, ве замолувам, немавајте сите, лесно е, ќе си отидете денес. Океј, не е проблем. Да го отвориме и да разгледаме се што има за разгледување и да гласаме вечерва по се. Кога е бал веќе, нека е баскетбал, да тераме до сабајле. Благодарам.